Lovečko oko je телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Со нашето ловечко око евене на Вардар, близу селото Корешница. На познатата риболовна патека, под истоименото име Корешница, се одржува и ние го следиме меморијалниот куп на ЗСР Неготино од Неготино Диме Најдов Кекец 2008. Здраво и добродошли на сите, право да кажа. Во име на ЗСР Неготино спортско сдружение и во име на домаќинот на овој клуб ви пожелувам добродошли на сите такмичари, сите екипи, како и на гостите од спортската федерација во Скопје, Слободан Богдановски, генерален секретар, Пешич Јодрек, председател на такмичарската комисија и главниот тренер на репрезентацијата на Македонија Лазе. И најголемо задоволство ми е што е тука присутен и господинот Илија од Ловачко око. Еден поздрав за него. Сега ги молам сите присутни со едно минутно молчење да им дадеме почит на нашите починати спортски риболовци, такмичари, ќе ги спомнам, доктор Томе Томов, Крста Николов и Киро Лазов. Слава им! Слава. Сега му давам збор на главниот судија Јане Томов да ви објасни нешто околу такмичењето и правилото околу тоа. Повели, Јане. Прво, голема благодарност до спонзорот кој ни овозможи и оваа година да се собереме сите овде. Натпреварот ќе се одвива согласно правилото и пропозициите за спортски риболов од Риболовната федерација, што мислам дека сите вие искусни натпреварувачи ги знаете. Ви посакувам на сите добар улов, барам фер надпревар и нека победи најдобриот. Не би должел многу заради временските услови, сакам што поврзо да започнеме со надпревара. Да не го одолговлачам многу, да не го губам времето, со тоа го прогласувам овој клуб за отворен. Бистро отворен. Сега може да почнеме со извлекување. И повикувам сите водачи. Број 9 и остана 5. Никола Најдовски Коко, син на Диме Најдов Кекец. Како дојдовте на идејата да го организирате надпреварот? Како тргна работата со риболовното друштво Неготино од вашиот град Неготино? Па, мојот татко почина 2002 година. Беше голем спортист. Между многуте спортови кои што беше вклучен, голем љубов му беше и риболовот. Така во еден контакт со Сдружението ЗСР Неготино од Неготино. Бидејќи и така другарува и другарува на риболовната патека и на риболовната патека. Дојде да се организира еден куп републички,
на ниво на Република Македонија, екипи од цела Македонија. Повеќе ради забава, ради дружење и секако и во спомена на големиот спортист, вашиот татко, да. Ненајдов Кекец. Која година е поред овој куп? Оваа година е трета куп поред. Трет пат, веќе и традиционален станува. Да. Дали планирате интернационален да го направите? Па, имаме размислување и за тоа. Планираме од година нешто од Србија, Бугарија, има некои најави. Можно е, значи, да очекуваме и странски екипи. Да. Оваа година риболовците од Спортското риболовно друштво, односно Сдруженијето на спортски риболовци Неготина од Неготина ја одбра оваа патека на Корешница. Што велите за Вардар во ова време? Па, и вие самиот сте риболовец. Мислам дека оваа патека денес е малку помирна од таа минатата година. Се надевам дека ќе има добар улов, Вардар е мирен, може би малку намален, али... Ама бистар е барем. Бистар. Чинам дека ќе биде таков и надпреварот. Да. Со риболовен поздрав, бистро. Бистро. Јане Томов, поранешен технички секретар на ЗСР Неготино и главен судија на надпреварот. Ве молам, кажете ни нешто како лична карта на вашето риболовно друштво. Да го представиме и 2-3 збора за денешниот надпревар на крајот. Значи, Сдружение на спортски риболовци Неготино од Неготино е формирано 1982 година на крајот, од постоечките 5 риболовни сдруженија во Обштина Неготино и Демиркапија. Со окрупнување на овие друштва се мислело дека сдруженијето, односно тогаш Спортско-риболовен сојуз на Обштина Неготино, ќе функционира многу подобро и по-успешно во тогашните услови. Така функционира до 1995 година, кога со промена на статутот е дојдено до денешното име Сдружение на спортски риболовци Неготино од Неготино. Сметам дека друштвото успешно функционира и е едно од поуспешните сдруженија во денешната Македонска риболовна федерација. Чинам дека и од вашето друштво практично произлегува и друштвото Дошница од Демиркапија. Порано сте биле и заедно, и сега сте многу добри соработници. Па така, СРД Дошница од Демиркапија беше во склопот на Сдружение на спортски риболовци Неготино од Неготино. Со новата локална прераспределба е добиен ревир уште еден од нас за СРД Дошница од Демиркапија. И соработката е одлична со ова сдружение. Соработуваме на сите полиња, како на спортски план, така и во заштита и порибување на заедничките ревири што ги имаме. И во заедничките дружења. Това се разбира, овде е едно од активностите што ги имаме. Неминовно е да се дружите и покрај риболовните патеки. За денешниот надпревар, ваш коментар, како главен судија? Па, на денешниот надпревар имаше 9 екипи од цела Македонија. Сметам дека уловот беше добар, затоа што шампионот на патеката имаше 2555 грама. Патеката беше добро поставена, имаше, како што реков, добар улов и сметам дека имавме едно добро дружење со сите сдруженија што учествуваа. Да, оние што фатија најмалку имаат и големо оправдување, одеа на големи риби. Ама не ги уловија, нели? Немаше големи паршиња, веројатно тој дел на Вардар денеска немаше. Од 215 грама најголемото парши што беше уловено, клен,
немаше поголемо парче. Дали е тоа така и на спротивната страна? Подобра ли е патеката на спротивната страна од оваа лева страна на Вардар, каде што бевме лоцирани? Па, од искуство на надпреварите на кои што сум учествувал, ловиме обично бела риба и не сме имале некој голем улов, мислам, на поединечно парче. Така да не би рекол дека нема некоја Нека не е големо, сепак е големо. Меѓутоа, за ваков тип надпревар, така? Вашето мислење може би треба да се испочитува, бидејќи ви имате искуство. Може би и тоа го забележа и спортските риболовци, патеката од другата страна е подобра за риболов, меѓутоа треба мало преуредување за да би се одржале и кола од прва лига на надпреварите. Па не би рекол баш дека е малку преуредување, бидејќи Вардар го има средено природно, тој дел на брегот, треба копање, треба сечење на вегетацијата, веќе има и дебели стебла, но е прекрасен дел. Можат и меѓународни надпревари дури да се одржуваат на тој дел од патеката. Буквално и воодушевени беа и од овој дел на патеката. Тек од другата страна, уште повеќе надпреварувачите, сепак и они, тие имаат искуство и знаат да проценат која е добра патека. Па, во разговор со председател на надпреварувачка комисија, уште на трето коло од прва лига надпреварите, се договоривме да пробаме да го средиме и тој дел од патеката, како надпреварите од првиот дел, од есенскиот дел од прва лига, би ги одржале на тој дел од патеката. Би можеле да пробаме да го средиме тој дел од патеката. Треба и личен придонес во туркање на работите. Се надевам дека се ќе оди кон позитива и прогресија. Довидување до наредното надпреварување или риболовна средба. Со риболовен поздрав, Бистро. Ви благодарам и се надевам дека уште многу пати ќе се гледаме на овакви или слични средби. Бистро уште еднаш. Бистро. Кукава е дупката, голема е. Па доволно колку за овие риби да испаднат. И имаш некоја рибче? Има нешто, ги префрлив се од другото. Е. Меѓу тоа и рибата има предност некош. Некош и тоа рибата. Тоа е спортски, нели? Спортски е со дупната мрежа да се да. Браво, браво. Многу добро одработено. И добар денот се погоди. Времето убаво, водата стабилна. Да, Бистра, за разлика од предходното надпреварување кога бевме овде. Да, беше многу матна водата, нечиста. Немаше прозирност водата и не беше погодно. А рибата беше тука, не можеше да брка храна. Ке видиме, значи, намерење. Намерењето ќе видиме. Дали вие или соседот ќе биде најдобар возон. Ќе одлучуе нешто ситно. Третпат, турнирот Диме Најдов Кекец продолжува, а според зборовите на луѓето кои го организираат, овој ќе трае, ќе стане традиционален, а верувам, како што е и најавата до година и меѓународен. Пред три години заживеа идејата за организирање на овој надпревар, куп, и од година до година, што е многу важно, не има се повеќе и повеќе. Мило ми е што се гледаме тука, спортските риболовци од државата, луѓето кои нешто значат во спортскиот риболов, говорам пред се за спортските риболовци, но нормално тука си оние другите кои може би оценка, но сепак влијаат да можат ваквите спортски настани да се организираат. Неготино, односно Сдруженијето на спортски риболовци Неготино и овој пат
се покажа како успешен организатор на надпреварот. Говорам за она што беше до пред 2 часа, значи надпреварот кој го одржавме доле на патеката крај Демир Капија, каде што имавме одлични услови за надпревар. Им се заблагодарувам на организаторите, но и на најблиските. Значи, на синот Никола, ќерката Елена, сопругата Вера. Да не ги забравиме и фамилиите, значи, на синот и на ќерката, но и сите оние спонзори, нивните пријатели, кои им помогнаа да сите денес бидеме заедно, да поминеме пријатни моменти и да се дружиме, да се усетиме добро. Имам желба и сакам да ги споменам сите спонзори, ги има многу, значи пријателите, но ќе го оставам тоа да го одлучи. Да го одлучи односно фамилијата, да им се заблагодари на начин кој тие го посакуваат, но не смеам да ги заборавам Оздруженијето на спортски риболовци Дошница од Демир Капија, кои ја остапија патеката, но и за одличната соработка со Оздруженијето на спортски риболовци на Батин. Посебна благодарност до продукцијата Бојаровски, емисијата Ловечко око, големиот пријател на спортскиот риболов, господинот Илија Бојаровски, кој како и минатите години и годинава е тука со нас и ќе даде одреден значај, значи одреден момент на овој надпревар. Бев и минатата година тука, кажав многу зборови за нашиот кекец, годинава ќе бидам многу пократок, но морам ова да го спомнам. Огромен љубеник во спортскиот риболов, но и во многу други спортови. Со секој спорт со кој се занимаваше, постигнуваше успех. Го знаем и како голем човек, но и голем боем. Знаат оние добро кој оделе во кафани што е боем. Човек кој знае да седи во кафана, знае достоинствено да се однесува и да биде пријател со секого. Имаше една желба да прошета со своите внуци, не го дочека тој момент, фамилијата остана да се сеќава на него како на голем човек и сите ние заедно. Зборував за еден голем човек кој со своето однесување остави траен белег и во Неготино и во државата. За денес толку, наредната година може би и нешто повеќе. Имавме денес прекрасен надпревар, имавме денеска одлични резултати. Јане Тобов е тука како главен судија. Ќе ви ги соопшти, ќе ги наградиме најдобрите. Драги Нацев, како председател на надпреварачката комисија, ќе ги додели листите признанија, па можем да минеме и на тој чин. Поверете. Најпрво, благодарница за Македонската риболовна федерација. И една посебна благодарност на Ловечко око како медиумски покровител. Помолиме. Да ги прогласиме и најдобрите на денешниот турнир. Во екипна конкуренција. Трето место, екипата на ЗСР Бабуна Велес. Второ место, екипно, екипата на СРД Металург Велес. И најдобрите за оваа година.
екипно, екипата на ЗСР Магдан Кумарово. Добрите во поединечна конкуренција. Поединечно се. Трето место. Ано Тодоров. Браво, Ано. Пријатели, спортски риболовци, со ова заваше овој официјален дел, сега да видиме домакин од шоу. Подготвил, се гледаме за едната година, верувам, во овој из период. Пријатно! Затоа е потребно да се цени, да се негува и да се чува убавото и кај луѓето, и кај природата. Тоа го реализираме при следење и креирање содржини за лов, риболов, екологија, алтернативен туризам, стрелаштво, стреличарство, риболовни надпревари, офроуд турнеи, алтернативен туризам и воопшто за престојот во природа и за сето она што значи поврзано со неа, локално, во и од Република Македонија, а секако и секаде каде што македонци ловеле, риболовеле, престојувале во природата при разни патувања на различни места секаде по светот. Се надеваме дека со презентирањето на нашата богата видеодокументација преку телевизиската програма Ловечко око, ние ќе дадеме придонес и при негувањето и при градењето и на нашето колективно заедничко исконско искуство, кое што за некој значи позив, за некој значи хоби, но секако значи живот. И ги прави луѓето еднакви, позитивни и сред...
Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.